Почитувана Георгиевска, во Македонија сте? Ова ќе остане антологиско прашање, интервју во медиумската историја на оваа држава. Ќе повторам, Георгиевска, во Македонија сте? Кога зборувате за криминални структури на ВМРО и на претходната влада на ВМРО, ќе ви кажам прво, со среќа нека ви е коалицијата со тие криминални структури, а ова го видов во она што Заев го има снимано на снимка во она кафана која што после 2 сати свашта се зборувало, кога рече дека и Шуто и Рогато ќе соберел за да ја победел ВМРО, а се смирил со Сашо. Ова се цитати од тој разговор на Зоран Заев. Честито нека ви е соработката со сите тие кадри и се надевам дека ќе успеете да не научите многу од нивните вештини. И се повикавте овдека на лично како сте вие биле жртва на режимот на ВМРО. Ако сакате да зборуваме лично, не сте биле жртва, како што сум бил ја, од владеењето на СДСМ. Не знаете што значи двајца родители да ви ги избркаат од работа, а вие да сте тинејџер, затоа што СДСМ, Црвенковски, таа структура сакале да ја плячкаат Македонија. Не знаете што значи да немате 100 денари да излезете да се напиете кафе со вашите другари. Не знаете што значи да немате фармерки за да излезете во град. Е, тоа е жртва на режим кој што ја оплячка оваа држава во почетокот на 90-тите и ја остави да се справуваме наредниве 30 години. А не тоа што тебе некој ти забранил да кажеш нешто или да збориш. Кога сме за криминалните структури, Зоран Заев зборуваше дека криминалците од ДУИ ќе ги испрател у пензија, дека криминалците од ДУИ немало да бидат у власт. Тоа Зоран Заев го збореше. Сега сте колеги со тие криминалци, како што вие ги нарекувате, а ја ги нарекувам почитувани колеги. Затоа, кога ќе зборуваш нешто, треба да имаш аргументи. Еве ви го извештајот на климата бизнис во Република Македонија. Стејт Департментот ви вика дека сте криминалци, народот ви вика дека сте криминалци, опозицијата ви вика дека сте криминалци. Знам дека ве боли, знам дека е тешко да се одбрани една таква влада, ама секогаш можете да бидете доблесна, да бидете пратеник кој што ќе покрене иницијатива да биде разрешен одреден министер, ќе ја имате шансата наскоро со одредени интерпелации. Ви благодарам.